Оставаме број секаде. На апликации за нарачка на храна, на апликации за резервација на сместување, и ако тие се хакирани, овие податоци може да завршат на црниот пазар. Како една мала невнимателност може да доведе до големи проблеми. Ова е навидум обична СМС порака која наводно беше испратена од пошта до мобилниот телефонски број на илјадници македонски граѓани. Но таа е лажна. Невнимателните кои побрзаа да кликнат на линкот и да остават податоци за својата банкарска сметка, наместо со пакет во раце, завршија со испразнети платежни картички. Лажните пораки всушност биле дел од организирана кампања која синхронизирано се одвивала во повеќе држави од регионот, а парите завршувале во виртуелна банка во Хонг Конг, каде биле претворени во криптовалути, за потоа банката да исчезне од интернет просторот. Од истата IP адреса од која се организирала оваа кампања, бил организиран и хакерскиот напад врз Фондот за здравство, поради кој со денови не можеа да се исплатат ниту боледувањата.